Со измените во пропозициите за сезона 2025-2026, младите фудбалери под 21 година добиваат повеќе простор за игра во Втората македонска фудбалска лига. Сите клубови учесници во Втората лига натпреварот мора да го започнат и завршат со три домашни фудбалери кои немаат навршено 21 година. За екипата која од причини поврзани со ковид или друг предизвикувач остане со 11 фудбалери кои можат да настапат, став 1 од членот 20Б од пропозициите за сезона 2025-2026 не е задолжителен. Во натпреварувачката сезона 2025-2026 право на настап како фудбалери до 21 година во смисла на пропозициите за натпреварување во Втората македонска фудбалска лига имаат сите фудбалери родени на 1 јануари 2004 година и подоцна. Фудбалерите од став 3 на овој член имаат право на настап како фудбалери под 21 година за време траење на целата натпреварувачка година. Клубот нема обврска натпреварот да го заврши со пропишаниот број на фудбалери кои немаат навршено 21 година, доколку се искористени сите можности за измена или доколку фудбалер, односно фудбалери под 21 година се исклучени. Доколку некој од фудбалерите од став 1 е повреден, треба да биде заменет со фудбалер до 21 година. Во случај тој фудбалер да се повреди, клубот нема обврска натпреварот да го заврши со фудбалер кој нема навршено 21 година. Домашниот фудбалер од став 1, кој согласно правилата на ФИФА има право на настап и за странска репрезентација на официјален и/или неофицијален натпревар, доколку пред или за време траењето на првенството биде повикан и одбере да настапува за странската репрезентација, го губи статусот на фудбалер кој нема навршено 21 година, сѐ до настап за селекција на Фудбалската федерација на Македонија, кога повторно го стекнува статусот на фудбалер кој нема навршено 21 година. Доколку фудбалер бил повикан и одбрал да настапува на официјален натпревар за странска репрезентација во некоја претходна сезона, со настап за селекција на Фудбалската федерација на Македонија на официјален и/или неофицијален натпревар со друга странска репрезентација, повторно го стекнува статусот на фудбалер кој нема навршено 21 година. Во временски период од 48 часа, фудбалерите имаат право на настап на најмногу три полувремиња, од кои најмногу две полувремиња за период од 24 часа.